Со штипјанецот Зоран Илиев, познат по одличните забави, и диџеј Гоце Сав, вечерва во 21 часот започнува седмиот по ред Summer Beach Фестивал во Енџелс кафе во Штип, кој годинава ќе одбележи и првата година од повторното отворање. Првата вечер ќе трае до 1 часот, а од утре до недела работното време ќе биде до 3 часот по полноќ. Со оглед на корона состојбата во државата, за забавата во наредните три дена во оваа за младите престижна локација ќе се погрижат познати музички имиња, пејачи, бендови и диџеи, претежно од Македонија. Како и секоја година, претходно предвидена е и дневна забава, а за утре познато е дека сите присутни од 12 часот ќе ги забавуваат диџеј Катерина и Чедомирски Сакс, а од 15 часот Александар Тодоровски акустик. Утре вечер од 21 до 23 часот за забавата ќе се погрижи Симона Поповска, а од 23 до 1 часот по полноќ диџеј Панчо ака Шорти Пи, од 1 до 3 диџеј Ирис Крач. Во сабота од 12 до 15 часот ќе настапи диџеј Инквитос, а од 15 до 18 часот присутните ќе ги слушнат членовите на штипската група Ноенд. Термините од 21 до 3 часот по полноќ резервирани се за Бока Конга и Боки Сакс, диџеј Насти и диџеј Марга. Во недела, од 12 до 15, ќе се ужива во изборот на песни од диџеј Вера Јанковиќ, а од 15 до 18 во прекрасниот глас на кавадарчанката Наташа Малинкова. Методи Флеш и Хабана Бриз Бенд ќе настапат од 21 до 1 часот, а тридневната забава ќе заврши со познатиот диџеј Тасев. За да се случи уште еден настан кој долго ќе се памети, од Енџелс кафе апелираат на совесност од страна на сите кои ќе присуствуваат на забавите кои ќе се организираат во наредните три дена, да бидат одговорни и да се грижат за сопственото, но и здравјето на останатите. За тоа е подготвен и специјален протокол, со цел да се запазат мерките за безбедност, масите ќе бидат на потребното растојание, а бројот на посетители ќе биде ограничен. На забавите ќе можат да присуствуваат само оние со претходно резервирани маси.